Виница е на листата на ризични подрачја во кои боровиот четник е алармантен. Од 2010-та цели девет години овој боров штетник не е третиран ниту по еден основ, а истиот прогресивно се шири на три огромни локации на територијата на општина Виница. Местото викано Бандера, Самовилец и кај Превалец. Ние од наша страна, како Македонски шуми, подружница Плачковица Виница, ги имаме преземено сите неопходни мерки. Должни сме во текот на годината два пати да ги известуваме, да праќаме известување до ИДП службата и тоа го имаме стварно 2018 година. Исто така и оваа година пролетниот извештај е спремен и заедно со професорот и денес го разгледавме и му го дадовме на рака. Од друга страна, сакам да напоменам дека последниве години со благите зими, боровиот четник се намножува на територијата на Виница, така да на повеќе површини имаме зафатено со боров четник. Едната е место викано Бандера, каде што сега се наоѓаме, другиот дел е во Самовилец и третиот дел е на Превалец. Професорот од Шумарски факултет Стерија Начевски деновиве беше во обиколка на загрозените подрачја, но со апел за најитно интервенирање и авиотретирање на овој штетник. Ние го следиме боровиот штетник веќе 30-тина години во сите шумски култури во Црнбор, каде претставува меѓу најзначајните штетни инсекти од тие борови култури. Тој е инсект кој живее во земјите на Медитеранот, меѓутоа и оние места каде има изменето медитеранска клима, а токму во регионот на Виница секоја година е присутен, ние го следиме континуирано. Состојбата е загрижувачка, тоа веќе го потенцирав уште 2016, 17 година, кога тој не измрзна од тие екстремно ниски температури. Во скоро сите региони имаше редукција, меѓутоа во овој регион немаше редукција од тие екстремно ниски, минус 20 степени Целзиусови, ги уништуваат гасениците кои презимуваат во зимските гасенични гнезда. Местото викано Бандера е најомилената излетничка зона на виничани, а со несоодветна грижа за овој штетник му се заканува опасност од целосно исушување на црниот бор. Доколку и оваа есен не се интервенира, секое пролонгирање е нова штета која сѐ потешко се санира.